По паркот во 8 Ноември голема акција за пошумување Штипски Исар денес спроведе и во населбата Баби. На ова место ќе легне една магнолија, ќе легне една туја, хамајципарис, дрвца од сите врсти, ќе имаме една минијатурна шума од црн бор, заштита од ветер, од прашина на овие луѓе тука. И се разбира, убаво шеталиште за баби, за внуци и за сите жители на оваа населба. И оваа среда, административците од Исар ги оставија пенкалата и ги фатија лопатите. Овде во паркот се сите вработени од Зеленило, работна единица Зеленило, исто така и дел од управна служба, а континуирано сите вработени од управна зграда ќе мора да се приклучат заедно со Зеленило да го разобуваат градот. Јас посадив пет дрвца, ќе ве молам да ја чувате и да ја заштитувате животната средина за да ни биде убаво и чисто. Акцијата не помина без поддршка и од граѓаните, но само вербална. Тоа е за нас, за чист воздух, за сѐ. Доаѓаме, децата си играат, тоа е многу убаво замислено. Тоа треба да се чува, да се негува. Од најголемото комунално претпријатие во регионот најавија дека вакви акции ќе се одржуваат секоја среда во различни делови од градот.